Широк сокак, символот на Битола, има символика и за главните политички ривали. Од едната страна е штабот на СДСМ, од другата штабот на ВМРО-ДПМНЕ. Во мирна атмосфера вчера се очекуваше исходот од гласањето. И во партиските централи, и од граѓаните. Очекувам дека Битола нема поки да биде касаба, него дека ќе тргне за напред, ќе има развој, ќе има просперитет за младите. Но со зајди сонцето сгаснаа светлата во просториите на ВМРО-ДПМНЕ. Без најава, штабот беше ставен под клуч, а членовите и симпатизерите збунети го напуштаа местото. Новинарите беа упатени да бараат информации од централата во Скопје. Паралелно се слушаа првите овации од другата страна на широк сокак. Првичното водство подоцна беше потврдено во убедлива победа на Наташа Петровска пред кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ Зоран Илиовски. Драги мои битолчани, копнежа се освари! Целата атмосфера со зурли и тапани позади мене е пред седиштето на Социјалдемократскиот сојуз во Битола, кој прогласи победа на првиот круг на локалните избори. Наташа Петровска е новата градоначалничка на Битола, а мнозинство имаат и членовите на Социјалдемократскиот сојуз во општината, што значи дека битката за локалните избори завршува денеска и нема да има втор круг. Се славеше до полнок. Надежите се насочени кон враќање на изгубениот сјај на најградскиот град, од кој многумина се иселија. Ден по изборите, очекувањата се големи. За подобро на општината, само резултати, ништо друго. Одветеното да се исполни се. Би требало еднаш да биде жена. Некогаш и жените се по, како да кажам, подобри од мажите. Наташа Петровска е прва жена градоначалник на Битола и меѓу ретките во државата. Жените покажаа дека можат на вистина да се носат со проблемите. Меѓутоа, мора да покажат и дека можат успешно да ја водат општината, односно да ги водат општините, тоа мора да го покажат на дело и само на тој начин да остават печат и да остават да отворат врата дека жените на вистина можат и успешно да ја водат општината. Меѓутоа, ако сакаме навистина да ги поместиме повеќе работите, мора да покажеме резултати. Тоа е обврска која што стои особено пред жените кандидати. Петровска освои 13.500 гласови повеќе од ривалот од ВМРО-ДПМНЕ и застанува на чело на Битола по двата градоначалнички мандата на актерот Владимир Талески.